собранија. Немецов доаѓа во Скопје во среда веднаш по посетата на Атина за да го чуе одговорот на македонските власти околу неговиот последен пакет предлози за името. Што ќе ни се случува во наредниот период тука? Еве го прашавме универзитетскиот професор Љупчо Ристовски, со него разговараше колешката Весна Вилкова Тодоровска. Во секој случај позитивно, конечно власта свати дека опозицијата мора да биде вклучена во сите фази од разговорите, кои што веќе очигледно прерасна во преговори и очигледно, штом се веќе на ниво на преговори, ќе мора да има компромис и ќе мора да има конечно решение на овој 25 годишен проблем. Добро е што е вклучен председателот на државата, затоа што сериозен дел од ингеренциите во надворешната политика му припаѓаат нему. Добро е веден отворен и конструктивен дух да се разговара, да се споделат сите информации во сите можни детали, заедно да се проценуваат критичните точки, заедно да се дојде до евентуално сознание за некои скриени намери, за некои ситуации кои што може да произлезат во периодот кој што доаѓа и заеднички да се трага по едно одржливо решение, кое што во историски контекст ќе биде одржливо и ќе ја смири тензијата во односите со Република Грција и ќе го отвори патот за членство на Македонија во НАТО и во Европската Унија. Но секако јас повторно ќе потенцирам, како и во сите други мои интервјуа и излагања, дека Македонија мора да води сметка за прагот на црвените линии во таа ситуација, затоа што меѓународното право е на незина страна во делот на Ерго Омнес. Република Грција нема право, флагрантно е мешањето во внатрешните работи на Македонија, со барањето да се промени уставот, односно името да биде и за внатрешна употреба. Од тука, ние треба стрикно да се држиме до мандатот на Обединетите нации и ние преговараме фактички за име во меѓународна употреба. Тука меѓународното право е на наша страна и ми се чини дека Нимиц, како искусен дипломат, ке не поддржи во таа намера и грците ке мора да се прилагодат до тој контекст, значи во контекст на меѓународните односи. Што може да очекуваме? Еве, доаѓа Нимиц. Можно ли е придвижување на сите овие работи во целиот овој процес? Па јас сум сепак песимист во дадена ситуација заради ситуацијата и настаните во Грција. Знаете, владата на Ципрас е во сериозен пат со поддршката во јавноста. На сите анкети води нели следната партија која што претендира да се врати на власт. И јас очекувам дека Ципрас неќе има доволно храброст и сила да во една таква ситуација, кога авторитетот им е сериозно опаднат, да се нафати со решавање на едно вакво прашање од габарит и за нив и за нивната држава и политика. И мислам дека и протестите на 5 февруари во Атина што се закажани ќе бидат уште еден сериозен притисок врз владата на Ципрас за нели вклучување на името Македонија и изведената Македонија, Македонија со англиски превод. Ми се чини дека е екскурзија се сите оние предлози што излегува во јавност дека треба да се оди со латиништа транскрипција. Секое име кое што ќе се договори ќе мора да биде во англиска транскрипција, значи во оригинален превод на англиски. Од тука треба сериозно да се внимава прашањата за идентитетот, да не се предмет на овие разговори, затоа што никој нема право исто така некому да определува што ќе се чувствува нели како етничка припадност. Значи тоа се силни наши аргументи и дополнителни аргументи што и нецели 140 држави веќе немаат признато под уставното име и тој аргумент веќе Ципрас го потребува во неговата реторика на внатрешен план во Грција. Тоа мене ми кажува дека и таму има расположение за да се придвижат работите во позитивна насока, но како ќе испадне зависи нормално од нашата преговарачка позиција, да ние го сопреме оној процес на непристојни предлози, непристојни отстапки, непристојно подавање на рака за прашања за кои што не сме ни повикани да ги предлагаме во оваа фаза. Тука треба многу да се внимаваме и да се држиме до оној прак на националниот консензус, на оној државен национален интерес. И Заев го изјави тоа, и лидерот на опозицијата го изјави тоа, и председателот Иванов, и ми се чини дека ако овој формат ги интензивира разговорите и преговорите, држејќи се до овие црвени линии и до националните и државни интереси на Македонија, ми се чини дека имаме позитивни ветрови да се движи работата кон решение. Иако грчкиот премиер Алексис Ципрас не успеа да обезбеди национален консензус како и поддршка од опозицијската партија Нова демократија, сепак се чини дека и во Атина и во Скопје има атмосфера за придвижување на процесот.